Билјана Митева, менаџерката на компанијата Еко Пахет од Кочани, ги собра гласовите на граѓаните од Источна Македонија во изборот на најуспешна жена претприемач за источниот и југоисточниот регион во 2017 година и се закити со ова престижно признание. Специјалната жири комисија во силна конкуренција оваа година за најуспешна жена претприемач ја избра менаџерката на хотелот Манастир од Берово, Дина Муцунска. Моето мото: чувар на вашата околина и дејноста со која работам. Ние жените сме двигатели и никогаш не сме уморни. Ние сме упорни. Мојот тим кој стои позади мене е претежно составен од жени, бидејќи, како што кажав и при доделувањето, во светот на мажите навистина е тешко да се изборите за своите квалитети. Сепак сум благодарна за ова признание. Организаторот на оваа традиционална манифестација, маркетинг агенција Маркетинг Микс, на Фејсбук објави 20 фотографии со успешни бизнис стории, а потоа четителите беа на потак да одлучат која од понудените бизнисменки е најуспешната менаџерка за 2017 година. Изборот беше организиран во хотелот Изгрев во Штип, а покрај изборот на најуспешните, брендот Астибо Fashion Group организираше специјална модна ревија. Покрај тоа им беа врачени признанијата на сите номинирани жени претприемачи, а на компаниите кои се поддржувачи на овој настан им беа доделени соодветни награди.